Најавено поскапување на струјата од 1. јули за 0,4%. Оваа информација најде на жестока реакција помеѓу граѓаните. Во периодот кога државата се соочува со висока инфлација, кога народот едва и врзува крај со крај, сега се појавува можноста од појава за дополнителни трошоци. Анкетираните граѓани земне телевизија велат дека не се задоволни од оваа одлука и може во иднина негативно да влијае. Катастрофа. Што да кажеме, не е убаво. Струјата ако се кача, секи се кача. Сите продукти, сите производи. Слаби пензи, слаби плати. Користам на поручок од еден до три. Тога и готвам, тога имам шо, тога е. Само шо го ставиш јадењето е. Или уклучиш машината и не можеш да испереш. Малку е, тие сати се малку. Најубаво да се биде по-ефтинка целосно струјата, за кој ке можеш и да си уклучиш тие електрични работи, да си вршиш работи. Да, ефтина не знам дали има од ине свете сиелечката, како порано на младе години која беше светеше како осигурач, а со доле викат дека свете, а нема да свете сиелечки никако. Не сум сигурен во ефтината струја. Децидни се дека периодот на ефтината струја треба да се зголеми барем за 1 час плюс. Моментално ефтината струја се пушта во периодот од 13 до 15 часот, но поголем дел од луѓето овој период се на работа и немаат можност да ја користат. Па тоа е малку, тоа не е, кажуваат дека 0,5, 0,8, тоа не е ништо тоа, тоа е добро. Оти ние кој трошеме, тоа е друго. Тоа треба, да, на ефтина струја да биде по подолго. Оле само 3 сата од 1 до 3 и то треба малку да биде подолго да биде. Сите граѓани го користат тоа ефтиното. Многу тешко ќе биде, какво почување. Ваканда може да поминеме ние месецо, уште тоа ни фали. Па треба да ја продолжат уште еден сат да користат за повеќе време. Сите работат до 3-4, а она утре завршава. Во најавата председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски посочи дека за 88% од домакинствата кои се во прв и втор блок, цената на електричната енергија има корекција 0,4%. За оние потрошувачи кои се во трет блок, а тоа се околу 8% од домакинствата, цената се зголемува за 0,48% и за четврт блок цената е зголемена за 0,57%.